Оваа држава се промени. И во оваа држава, кога ќе се појават снимки, никој веќе не тврди дека се лепени, сечени и монтирани. Оваа држава се промени и кога ќе се види криминал, институциите реагираат. И двајца луѓе се веќе во притвор. Ние кажавме дека од прв до последен не сме заштитени. Покажавме дека никого не штитиме, туку дека дозволивме, дозволуваме и ќе овозможиме сите институции да спроведат целосна истрага, никого да не го спасуваат и никого да не го штитат. Законот важи за секој од нас посебно. И ние сите им даваме и поддршка и очекуваме обвинителството и сите други институции да си ја завршат својот дел од работата. Никој од нас нема да очекува, ниту пак ќе добие политичка заштита. Јас ја слушав многу внимателно изјавата на претседателот и политичката одговорност, мислам дека е не сосема точно да се поистоветува во владата, не е единствената која што има политичка одговорност. Секој оној кој бил вмешан и секој оној кој овозможил да дојде до ваков криминал, ќе ја носи одговорноста. И таа одговорност граѓаните очекуваат не да биде политичка, туку да биде и кривична. И тоа е прашање околу кое оваа влада нема да прави компромис.